Што конкретно би промениле, како поранешен повторно ќе ве прашам, дел од ВМРО-ДПМН или како коментирате владењето или раководството на Мицковски со ВМРО-ДПМН? Пак ќе останам на своето мислење, а тоа е дека искрен пристап е потребен повеќе од никогаш кон гласачкото тело на ВМРО-ДПМН, кое е многу лојално, многу искрено и безусловно верува во пораките кои што ги праќа раководството, кои за жал не секој пат се искрени и во таа насока ќе апелирам сериозно да се размислува на таа тема, затоа што со популистички политики и неискрен пристап и заведување на гласачкото тело, кога тогаш тоа ќе дојде до израз и кога ќе свати гласачкото тело дека било изманипулирано и излажано од раководството на партијата, тогаш мислам дека последиците ќе бидат несогледиви за самата партија, затоа и верувам дека сега е моментот да се пристапи искрено кон сите овие процеси, доколку нормално сакаме вистинска иднина на нашата држава, а тоа е да бидеме дел од европското семејство и НАТО. Посебно сакам да ја истакнам улогата на зачленувањето, односно станување на полноправни членки на НАТО. За мене тоа е од огромно значење, бидејќи безбедноста на државата гарантира секаква иднина, понатаму дали ќе биде од областта на инвестициите, дали ќе биде од областта на бизнисот, така да не сакам да го воопшто минимизирам членството во НАТО, кое што за мене е многу битно и значајно. Бидејќи добро го познавате членството на ВМРО-ДПМН, ако можев добро да ве разберам, моментално опозицијската партија ВМРО-ДПМН води погрешна политика и погрешно се представува кон граѓаните, така? Води погрешна политика во однос на пристапот, на искрениот пристап кон членството. Тоа би било некое лажно представување, лажни надежи? Тоа би било едно играње на сигурна карта, да не се изгуби дел од членството, што до некој начин се обидувам да го разберам, меѓутоа не можам да го разберам моментот кога членството ќе свати дека било изманипулирано, излажено и тогаш казната кон партијата ќе биде многу голема, а сметам дека оваа партија уште од своите зачетоци била прозападна партија и секој пат имала цел да биде дел од европското семејство и да биде член на НАТО алијансата. Затоа сметам дека овој пристап во најскоро време треба да биде променет и да биде заменет со еден искрен, да му се објасни на членството која е улогата на Европската унија, што значи тоа за нашата држава, дека ништо не е променето, дека ние сме македонци кои зборуваме македонски јазик и живееме во Република Северна Македонија.